1640 затвореници денеска го остварија своето гласачко право за избор на председател на државата. Екипата на ТВ-21 ја посети казнано поправната установа Идризово за одблизу да види како тече гласачкиот процес. Сите затвореници распоредени во неколку групи чекаа ред за да го остварат правото на избор. Накратко можам да кажам дека моментално тука во КП Идризово сите затвореници излеговме доброволно на гласање. Така да моментално до овој момент е мирно и нема проблеми. Сите излегуваме нормално, по групи, значи се е во ред. Немаше проблеми, се е добро, гласањето добро беше. На мирен и убав начин си гласавме. Ова беше најдоброто гласање што сум го видел досега. И председателката на избирачкиот одбор, односно на гласачкото место 25-36, рече дека има интерес од страна на затворениците за избирање и дека целиот процес тече прописно. Право на глас имаат 817 затвореници. До сега е се во ред. Отворено е точно во 7 и до сега немавме никаков проблем. Во канцеларијата на Народниот правобранител утре, на денот на одржување на председателските избори на локалните во Охрид, Дебар и Новосело, во период од 7 до 19 часот ќе биде отворена бесплатната телефонска линија 0800 543 21, каде ќе можат да се пријават повреди на правото на глас. За граѓаните ќе бидат отворени 7 канцеларии на Народниот правобранител, и тоа во Скопје, Битола, Кичево, Куманово, Струмица, Тетово и Штип, со цел да им се помогне во остварувањето и заштитата на нивните избирачки права.